средите малце овој системот кој што не функционира, а го платија граѓаните на Република Македонија, а како второ да дојде предлагачот на овој страмен документ и да седи цело време додека сме ние тука и додека зборуваме. Заради тоа што согласно деловникот, согласно член 80, согласно член 121 и така натаму, е должен да присуствува, не да се крие позади Маричик и позади Османи. Тој е тој кој што се потпишал на овој срамен документ и го поднел. Од една страна во собранието. И што го заболе главата од свиркањето? Допрва ќе го боли главата за овие предавства кои што ги прави во Република Македонија. Допрва ќе го боли. Со ова понижување вака не пониживте нас, ги пониживте сите граѓани на Република Македонија, ама се понижувате и сами и вашите деца. Срамота е. Не можете да се скриете заради тоа што ќе стигне еден ден и клетвите кои што ги фрлаат надвор од ова собрание, меѓутоа и правдата. Да дојде оној кој што овој документ го достави во собранието. Да биде присутен тука. Да не се срами, ако навистина стои зад една страна документ кој што ни пристигна, нека дојде. Тој е единствен потпис. Не ни треба никој друг да ни образложува тука на нас. Ни треба тој, а вие како претседател на собранието сте должни да го обезбедите. Затоа што ова е предавство, ова е тема на векот, ова е нешто кое што го интересира целиот македонски народ. А да се скрие, да го боли глава, да се срами, нека го боли глава и нека се срами. Ама, за да избега вака, е срамно. И не смеете вие да му дозволите. Не смеете да му дозволите. Ова е кукавичлук. Кукавичлук е. А вие, претседателе на собранието, обезбедете го да биде присутен тука. Ние имаме многу прашања кои што ќе ги поставиме. А тој треба да биде тука присутен и да одговара на сето тоа што ќе го поставиме како прашање.